Оди ме понатаму, оно што ви го споменав пред малку во однос на најавата на културните настани во градов, најавивме и премиера на представата Ревизор, која што ќе се случува на сцената на Театар Комедија овој петок пред премиерата утре, премиерата во петок. Токму по тој повод имаме еден од актерите кои што ќе застанат на сцената на Театар Комедија, Столе Мицов. Добро утро, добро дојде во утренски печат. Добро утро, добро ве најдов. Многу ми е драго што ќе зборуваме за еве актуелна тема, меѓутоа пред да започнеме и да ги кажеме деталите во однос на представата која што сте при крај, значи така, ден пред премиера, така. Кажи ми колку години си прво во Театар Комедија? Во Театар Комедија сум веќе 9 години, од 2014. Да, интересни 9 години, забавни. Да, се разбира. Театар Комедија, мислам дека еден од театрите кој што е прв избор на многу луѓе од публиката. Како сте со публика во моментот? Па, морам да се пофалам дека ни се распродаваат сите представи. Откако ќе излезе репертуар, за 3-4 дена после тоа немаме карти. Затоа, да, треба да побрзаат сите што сакаат да гледаат представи кај нас, кога ќе излезе репертуар, да си купат карта на време. Столе, кажи ми, од каде љубовта кон театарот? Љубовта во театарот е валја во средношколските денови, да. Тогаш беа првите мои чекори на сцената. Јас сум од Виница. Во гимназијата Ванчо Прке тогаш имавме драмска секција. Професорот Орце Павлов беше човекот кој што на некој начин ме бутна на сцена. Да. И од таму, од таму. Така, и после тоа каде го продолжуваше образованието? После тоа, прво, не бев сигурен едно, а друго, немаше класа, јас кога завршив средно. И се запишав прво на машински факултет. И бев таму две години. Откаде машински? Па, машински... Нешто мораше во меѓуре. Да, требаше нешто да се студира и не знаев што, ама мехатроника ми се виде. Така се викаше смерот, интересно. Пробав. Меѓутоа, љубовта за театарот уште беше тука и постоеше. Така да пробав после на приемни, ме примија и така почна се запишав на ФДУ, да, на факултетот за драмски уметности, кај професорката Зоја Бузалковска дипломирав. Кога се запиша професорот Кирил Ристовски, Бог да го прости, тој не беше професор. 2014 дипломирав и 2014 се вработив после крај на 2014. Тоа е редкост, нели? Да, да, има многу среќа, морам да признам, да, има многу среќа. Тогаш се погоди, баш имаше еден голем бран на вработување. Не знам, 6 луѓе од мојата класа се вработивме. Браво. Од прва, да, од 13 луѓе, 6 успеавме да се вработиме веднаш. Тоа е добар податок за сите оние кои што ќе сакаат да се занимаваат со оваа професија. Кажи ми, дали препорачуваш на младите луѓе кои што не гледаат и кои што може би сакаат да се занимаваат со актерство? Дали има простор за сите продуцирани актери кои што излегуваат од факултетот за драмски уметности, каде да работат? Дали има простор на сцените на театрите во Македонија? Па, оваа тема е малку по-различна од таа друга, претходната за Театар Комедија, дека се продаваат картите и дека доаѓаат луѓе. Многу одамна немаме вработување големо како тоа што беше тогаш. Има доста кадар се произведува, доста актери. Ја би им препорачал на сите да го прават тоа што сакаат да го прават. Не мора да бидеш вработен во театар за да бидеш актер. Така. Можеш да работиш приватен театар, алтернативен, може да работиш во телевизија. Значи, опциите се широки, меѓутоа треба да се отвараат доста повеќе работни места за актери. Некои актери пак што не работат некое време, се вработени, па тоа треба нешто друго да се случи тука. Ама така, ќе видиме тоа. Тешко е. Па добро, нека го следат сонот, како и да. Така, така. Да, тоа да не се откажуваат. Мислам дека оној што има доволно волја и желба и љубов за тоа ќе го постигне. Така, и трапение и време, да. И секој си дојде на место. Кажи ми, професијата актер бара многу вложување од себе, се изборувам и за оној дел кога нели се учат текстови и за физичка спремност. Дали има предиспозиции кои што треба да се исполнат за да се занимаваш со оваа професија? Па, секој процес е различен, не знам, секој лик, секоја градење на ликот е различно. Некои ликови бараат да бидеш повеќе физички спремен, некои ликови бараат да бидеш да имаш повеќе животно искуство, не знам, некои ликови бара да седнеш дома и да си сработиш, да прочиташ, да, не знам, на пример, ако треба да играш доктор,
Да, не можеш да, така се само да се правиш дека си доктор, пошто тоа е тоа професорот на нас не викаше во прва година дека не треба да глумиме, дека треба да играме, дека треба да живееме на сцена. Дека тоа е уствари глумата. Така, така. Треба да влезеш во ликот. Така, така. Затоа што ако го глумиш, ќе те препознаат веројатно. Луѓето ќе видат дека ти глумиш, дека не си тоа, дека не си докторот или не си професорот или слугата, не знам. Така. Кажи ми, имаш инспирација од некои актери во животот кој што ти оставиле печат онака кога си се градел, као по примерот на ово или оно, сега да не споменувам име. Па сигурно, сигурно. Еве ќе споменам едно име. Мојата прва театарска представа, професионална во театар комедија, беше со Сашко Коцев. И јас тогаш бев млад, неискусен, имав многу трема, да, и тука Сашко осети дека ќе ми треба муавет на мене и ми се најде во тој процес да ме опушти, да, и за тоа сум многу благодарен. Да. А исто има и не знам, сега не знам ни како се вика глумецот, ама Каса де Папел, серијата, тогаш работевме мизантроп, мислам, и јас многу крадов од него. Тој Берлин се викаше во филмот, ликот Берлин. Така, така. Многу интересен глумец, многу не знам како да опишам, начинот на кој он ги правеше работите, како ги шифташе работите, мене тоа многу ми се допадна и после пробав да го употребам ке мене. Не го украдов, туку си го позајмих. Тоа е инспирација, да се разбереме. Значи, секојдневно е исто, не знам, може да се возам во автобус и да видам некој интересен човек, како седнува, како станува, како гледа и тоа да си го искористиш после на сцена. Па браво. Актерите уствари, тоа е многу битно за еден актер, да има добра перцепција, да ги приметува работите, да му бидат отворени очите нон-стоп. Значи, луѓето кои што се дружат со тебе, мора да мазат многу. Да не му крадам некој потек на сцена. Да не се видат на сцена после. Да. Супер. Ајде малку сега за ова што е конкретно поводот премирата на Ревизор. Кажи ми, да не откривам јас, како се движеше процесот, кој режира, кој е задолжен за се што ќе се случува во петок на сцената? Морам да кажам дека ова беше еден од најпријатните процеси што сум ги имал во кариерата до сега. Се беше убаво, гладко се идеше, полека си се мести представата, полека. Режисер Андри Цветановски, со него веќе работам втори или трет пат, не сум сигурен. Исто млад режисер, кој што исто работи кај нас у театар комедија. Работиме Ревизор, Гоголј. Една пиеса која што е напишена 1836, ако не се лажам, во која што се зборува за едно градче во Русија, провинцијско градче, и овде се опишува како живеат градоначалникот и цела администрација, не знам, главниот судија, директор на болницата, сите тие како живеат и функционираат. И морам да кажам дека иако е пишувано тогаш пред 180 години, може и повеќе се тоа така, денеска не се случуваат истите работи со кои ние се мачиме како општество, не знам, корупција, подкуп, мито и се тоа. И ние баш за тоа ни беше толку интересно дека како вчера да го напишал Гоголј ова текстов и сега ние го работиме. Дури не требаше ништо ни да допишаме за да го локализираме или да го направиме во ова денешно време. Тоа е многу интересен текст. Исто во петокот имаме премиера, утре пред премиерата. Ве поканувам да ни дојдете да ни ја гледате представата и сите кои што ќе имаат можност. Ако немаат можност сега, ќе биде на репертуар понатаму сега. Ќе има репризи. Е, сега знаеш што ме интересира? Едно скопотливо прашање во однос на ова што Ревизор кореспондира со денешницата. Дали работите не се сменила или пак ние тапкаме тука со обштествената со себе во место? Дали сме ние проблем? Можно и тоа, и тоа. Можно и тоа, и тоа. Мале, ја мислам дека ова е генерален проблем. Не само Македонија као обшество, туку светот е истото обшество. Пак луѓето сакаат да имаат убави работи, не знам, не им е доволно тоа што го заработуваат, сакаат, не знам, да украдат, сакаат. Кога ќе дојдат на таа позицијата, фотелијата, се менуваат, сите луѓе се менуваат. И ние треба да се бориме против тоа, треба да ги искорениме тие негативни особини на општеството. Така, ама, за жал, тешко оди. Тешко иде. Злоупотреба на позиција кај нас професија веќе. Добро, кажи ми, мислам дека она што ќе ги интересира и нашите гледачи е со кого ќе бидеш на сцената, не мора сите, сега да не пропуштиш некого, ама некој од актерите со кој што си на сцена. Па ќе ги наборам сите, мислам дека нема да ги заборавам, да. Тони Денковски, Сергеј Димовски, Виктор Арсов, Илија Илиовски, Едмонд Сотир,
Жаклина Стефковска, Јаков Спасов, Ангела Стојановска, Марија Кондовска, јас и мислам дека ги кажав сите. Па голема екипа. Да, да, да. Супер, супер. 11 актери, мислам. 11 актери. Дека бертме. А може не да заборев некој. Е, ти реков? Кико Попсимонов. Кико Попсимонов. Кико Попсимонов е супер, супер актер, а он уште не е вработен, се уште е невработен актер, но можам да кажам дека е многу талентиран и дека ќе гледате представата и ќе сватите за шо ви зборувам. Ќе сватиме, сигурно. Ми спомена дека е овој, дека ти еден од поубавите, ако не и најубав процес на подготовка на премиера. Зошто? Прво, дека екипата беше многу сложна, немавме ниту една расправија. Тоа можам да се пофалам. Тоа е нормално кога имаш креативен процес со повеќе актери, со повеќе луѓе, режисер, да не се разбереме за нешто, да не се согласиме. Овде не беше така. Андри супер не водеше како режисер. И дека играм по-различен лик од сите други ликови што сум ги играл до сега. Да? Да, да. Што е различен? Па, не знам, Вардарски пастови, например, играм таму латентен гей. Аха. Во клетвата на Скотија играм жена. Аха. Да. И сега генерално се такви, да, моите ликови генерално играат наназад, као се играат се понизни, као се вика тоа, плашливи, некои од нив глупи. А сега си играм, доминантен? Играм, па не доминантен, туку менпауер, као се вика, човек кој што одлучува, кој што на друг начин ги прави мокник. Работите, да. Да. И мокник и посилен по груп, така. По-неженствен. Да, добро, различно. Да. Мене ќе ми биде драго да ја видам представата, би посакам да имате убава премира и нека биде на репертуарот уште долго представата, да се гледа, да имате публика и уште многу премири за тебе секако. Благодарам. Ти благодарам уште еднаш за учеството. Се гледаме во театар. Се гледаме во театар. Ние продолжуваме понатаму. Она што е следниот разговор го направи мојата колешка Валентина Ангеловска. Разговараше со Зоран Поповски, кој што е професор на факултетот за земјоделски науки и храна, инаку член на Европската академија на науки и уметности, но не член и на МАНУ. Интересни разговори. Останете со нас во следните минути. Валентина Ангеловска заедно со Зоран Поповски.